Започнува имплементацијата на новиот проект за справување со квалитетот на воздухот, што ќе се реализира како соработка на Програмата за развој на Обединетите нации, Шведската агенција за меѓународна развојна соработка, Министерството за животна средина и просторно планирање и други партнерски организации. Проектот има за цел да ги поддржи локалните власти во пет пилот општини во државата во насока на откривање и мерење на изворите за загадување на воздухот, идентификување, развој и спроведување соодветни мерки за надминување на проблемите, јакнење на капацитетите на партнерските организации, како и подигање на јавната свест и развивање на позитивните навики кај широката јавност. Истиот се надоврзува на постигнатите резултати и научните лекции од првата проектна фаза што се спроведуваше во градот Скопје. Успешно спроведените активности ќе се реплицираат во Струмица, Кавадарци, Гостивар, Куманово и Струга, како градови што имаат сериозни проблеми со загадувањето на воздухот. Министерството е отворено за соработка и поддршка на локалните самоуправи, а проектните активности се надоврзуваат на оние на Министерството и се вклопуваат во планското решавање на ова горливо прашање. Како партнери во проектот се вклучуваат и Министерството за локална самоуправа, Бирото за регионален развој и ЗЕЛС, а во имплементирањето ќе се вклучи и научната фела преку лабораторијата Амбикон од Штипскиот универзитет Гоце Делчев, која во претходниот циклус во тесна соработка со стручните служби на Министерството за животна средина работеше на детекција и моделирање на изворите на загадување, на проекција на мерките.